Бројките на ново инфицираните случаи се аларми апел да се почитуваат сите мерки и протоколи, но доколку продолжи оваа тенденција, не се исклучува и повторно враќање на рестриктивните мерки, предупреди денеска премиерот Оливер Спасовски. Како што вели, приоритет на сите мерки, протоколи и препораки од надлежните институции се за зачувување на здравјето и животот на граѓаните, и аргументите за вонредна состојба беа токму тие приоритети, како исправувањето со здравствена и економска криза, но државата постојано не може да остане во вонредна состојба. Според него, граѓаните мора да сватат дека животот и здравјето на семејствата и најблиските се во прашање. Укажа дека овие бројки доаѓаат од рестриктивниот период, но како што рече, денеска повторно ќе се разговара и ќе се проценува дали ќе биде продолжена повторно вонредната состојба на државата. Знаевме дека по укинувањето на рестрикциите ќе има одредени поместувања на бројките, но донесени се протоколи за функционирање на угостителските објекти и за останатите институции. Останува на граѓаните истите да ги почитуваат. Сведоци сме дека вчера ниту угостителските објекти не ги почитуваат дел од протоколите, но и граѓаните. Бројките на новоинфицираните случаи се аларм и апел да се почитуваат сите мерки и протоколи, но доколку продолжи оваа тенденција, не се исклучува и повторно враќање на рестриктивните мерки, рече Спасовски, одговарајќи на новинарското прашање во однос на денешните високи бројки на новозаразени случаи со COVID-19 при денешната посета на Крива Паланка.